Снежана Коневски Руси, добитничка на наградата за животно дело на 59-тиот Македонски театарски фестивал „Војдан Чернодрински“ Прилеп. „Сѐ почнува од игра“, вели во едно свое интервју. Ова мото верно ја следи низ целата нејзина кариера и по речиси пет децении поминати на театарската сцена, не престанува да си игра. Онака вистински, посветено, љубопитно. Родена е во Ниш на 8 декември 1952 година. Во 1975 година дипломира на Одсекот за актерска игра при Вишата музичка школа во Скопје, во класата на Владимир Милчин и Љубиша Георгиевски. Од 1978 година нејзин театарски дом е Македонскиот народен театар Скопје. Нејзината љубопитност и енергија во постојаната желба за надградба ја водат до НАТФИЗ во Софија, како специјализант по режија, пантомима и кореодрама во класата на Александар Илиев. Како актерка гради богата галерија од ликови, од антички хероини до грижливи мајки, од детски јунаци до бурлескни дами. Незаборавна е како Маргарита во „Ричард Трети“, за која ја добива наградата за најдобра женска улога на фестивалот „Војдан Чернодрински“ во 1991 година. Овој фестивал ја чествува уште во 1976 година за улогата на слепата девојка во „Крчма под зеленото дрво“. Нејзината Ана Франк и улогата на девојката во „Димна Јуда“ и носат признание од весникот „Млад борец“, а град Скопје и ја доделува наградата „13 ноември“ за актерскиот опус, за активно учество во јавни манифестации и за афирмација на македонската култура и надвор од земјата. Руси не запира. Работи на многобројни проекти за деца преку кои ја промовира инклузивноста, сценарист е и водител на значајни детски фестивали, а во 2024 година ја потпишува и монодрамата „Бивир, бивир“. Да живееш, да преживееш. Со други зборови, таа постојано создава. Со оваа награда за животно дело и се одава признание не само на нејзината долготрајна кариера, туку и на театарскиот дух кој секогаш бара повеќе.